Градот Скопје го објави јавниот повик за субвенционирање на домаќинства и на други субјекти на подрачјето на град Скопје за чистење оџаци за 2018 година. Со овој повик, градот Скопје ќе надомести дел од трошоците на домаќинствата и на други субјекти за чистење на оџаците во износ од 1000 денари, а на јавниот повик можат да учествуваат физички и правни лица чие живеалиште, односно седиште, е на подрачјето на град Скопје. Од град Скопје информираа дека јавниот повик трае 60 дена од денот на објавувањето, заклучно со 22 ноември оваа година, и ќе биде реализиран по принципот прв дојден, прв услужен. Повеќе информации околу пријавувањето и потребните документи кои треба да се поднесат, граѓаните можат да ги добијат на официјалната интернет страна на градот skopje.gov.mk. Од град Скопје информираа дека барањето за искористување на правото за надоместок на дел од трошоците, заедно со потребната документација, треба да се достави во затворен плик до град Скопје, булевар Илинден, број 82, во архивата на град Скопје секој работен ден од 8 часот и 30 минути до 15 часот.